Моментот кога премиерот го представи својот тим пред председателот како да го навести односот што ќе доминира меѓу двете институции што ја споделуваат извршната власт. Воздржан, протоколарен, повеќе компетитивен отколку кооперативен. Не секогаш добиваме политичка коректност од председателот Иванов. Сме имале многу ситуации во кои председателот и владата немале многу љубов и си правеле некакви позадински, условно речено, политички маневри. Но прв пат е Иванов тоа да го однесе чекор понатаму. Иванов во јануари го потпиша договорот со Бугарија, а мнозинството истиот месец ги прифати неговите предлози за уставни судии. Со гласовите на СДСМ и ДУИ, Дарко Костадиновски, долгогодишен советник на председателот, и Осман Кадри, универзитетски професор, стана дел од Уставниот суд, иако според тврдењата Иванов претходно не се координирал со мнозинството. Но работата сега запна кај изборот на гувернер на Народната банка, а иако има договор за одреден број амбасадори, кохабитацијата ниту на тој план не оди мазно. Сепак најпроблематично прашање на релација председател-мнозинство е непотпишувањето на указот за законот за јазиците. Кај политичкото самоволија нема потреба од кохабитација, бидејќи Иванов нема право или избор дали ќе го потпише или нема да го потпише законот. И во таа смисла тој се однесува во својот манир на политички насилник, таму каде што може да направи саботажа, ќе направи саботажа за процесот. И јас мислам дека за иднината на Македонија е многу важно законот за јазиците да се објави без неговиот потпис. Имајќи предвид дека доколку тоа не се случи, таквата индолентност кон таа постапка му дава на председателот де факто овластувања кои тој де јуре ги нема, а тоа е право на рестриктивно вето. И тоа нема врска со кохабитацијата. Кохабитацијата е нужна во овие други сфери. Изборот на гувернер каде е неопходна политичка координација, изборот на амбасадори каде е неопходна политичка координација и така натаму. Во владата сметаат дека немаат одговорност за нехармоничните релации со председателот на државата. Цела влада беше присутна на обраќањето на председателот на Република Македонија во собранието на неговото годишно обраќање. Дополнително се одржуваат редовни консултации од прашања од значителен политички интерес. По преговорите за името, министерот за надворешни работи за секој значаен исчекор го информира председателот. Од наша страна постои целосен почит кон институцијата председател и тоа е несомнено. Имавме координација и за 8 амбасадорски места кои што во наредниот период ќе бидат назначени, таа процедура тече. Не секогаш добиваме политичка коректност од председателот Иванов. Наспроти нашата интенција да бидеме конструктивни. Би го споменал само случајот со неговото свесно непотпишување на указот на законот за употреба на јазиците. Со тоа не само што се крши уставот, туку и прилично свесно политички се нанесува штета на севкупниот процес на Македонија. Следната тема што логично ќе се наметне во односите меѓу председателот и мнозинството е прашањето за името. Ако се има предвид однесувањето на Иванов за законот за јазиците, уставната можност за суспензивно да се обиде да ја трансформира во апсолутно вето, легитимна е дилемата дали шефот на државата оваа практика може да ја примени при потребата да го потпише законот со кој би се ратификувал меѓународниот договор меѓу Скопје и Атина. Знаете што, со тоа што се Иванов може да направи, може да се наполнат неколку книги. Значи Иванов сметавме дека нема шанси да направи таква глупост како амнестија, па ја направи. Нема шанси да не го даде да не дава мандат на јасно изразена војна на мнозинството, па не го даде. Нема белким шанси да не потпише нешто еклатантно кршејќи го уставот каде пишува дека и тој должен да го потпише законот за јазици и тоа го направи. Така што кога ме прашувате дали хипотетички е можно Иванов да се изглупира повторно? Да. Дали смее тоа да му се дозволи? Не. Дека има искричања меѓу владата и председателот и за ова прашање навести и шефот на дипломатијата во последното гостување во 360 степени. Да се биде внатре, да се биде носител на функција, особено таква. Сега се реферирате директно на шефот на државата. Значи да се преземе одговорност и ајде да не кажам нешто што не треба, за да не се каам. Постојат ли стравување во владата дека однесувањето на председателот во однос на законот со јазици тој може да го преслика на евентуалниот можен договор за прашањето со името со Грција? Не би можеле во оваа фаза да навлегуваме толку би рекол длабоко или суштински во однос на тоа што би се случило во иднина. Сепак е хипотетичко прашање, многу е тешко да се дадат хипотетички одговори. Нашата интенција ќе повтораме секогаш да го имаме пред себе интересот на сите граѓани на Република Македонија кој што води кон интеграција на Македонија, прво во НАТО, па во Европската Унија.
Вообичаено, во оваа анализа овде требаше да следува изјава, став, коментар на другата засегната страна во темата за кохабитацијата. 360 степени уште минатата седмица побара одговор од кабинетот на Иванов на неколку прашања кои ги тангираат односите со владеачкото мнозинство. Прашавме, но одговор од вилата наводно не добивме. Стравувањата за нова институционална криза поврзана со прашањето за името слична на онаа со законот за јазици резултираат со размислувања за промени во политичкиот систем на земјата. Например, во моментот од однесувањето на Иванов е најдобар аргумент зашто председателот треба да се бира во собрание. Бидејќи има реална дискрепанца помеѓу легитимитетот со кој се бира председателот и неговите ингеренции. Тој се избира со преголем легитимитет за неговите ингеренции. Или треба да му се зголемат ингеренциите, или треба да се намали легитимитетот. Историјата на независна Македонија памети проблематична кохабитација и меѓу Глигоров и ВМРО ДПМНЕ, Трајковски со СДЦМ и со ВМРО ДПМНЕ, Црвенковски со ВМРО ДПМНЕ. Овие политички судири се манифестирале во низа клучни ситуации: признавањето на Тајван, непризнавањето на изборните резултати за шеф на државата, конфликтот во 2001-та, начинот како треба да се реши прашањето за името пред и по самитот во Букурешт. Сега повторно сведочиме на тензични односи председател влада и повторно за значајни теми од кои зависи иднината на државата.